Здраво, драги пријатели! Добродојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска зборувам на тема, летна тема, односно на прашање поврзано со тоа колку температурните разлики кои што ги чувствуваме во овој период од годината, тоа значи од многу топло влегување во климатизирани простории, може да му наштетат на здравието и колку реално климите како уреди треба да се практикуваат, односно до која мерка се во ред да се практикуваат. И дали е основан стравот за тоа дека навистина може тие температурни разлики да наштетат и да може да човек се разболе или да му се поремети некоја сериозна функција. Одговорот на тоа прашање е дека луѓето кои што имаат веќе хронични, можеби некакви болести, кардиоваскуларни или не знам, респираторни и така натаму или со бубрези, треба да повнимаваат на тие можеби огромни температурни разлики, особено не толку да можеби не седат во климатизирана просторија, туку да не седат толку во жешка атмосфера, затоа што жештината самата по себе предизвикува некои процеси во телото кои што најчесто кардиоваскуларниот систем и бубрезите кои што имаат хронични пореметувања потешко ќе ги поднесуваат. Но овде зборуваме за луѓе кои што можеби немаат хронични заболувања и на крај на денот хроничните заболувања многу повеќе ќе дојдат со лошиот начин на исхрана и со прекумерната тежина, затоа што кардиоваскуларниот систем има најголем проблем поради вишокот на килажа, вишокот на холестерол и можеби неправилните нивоа на шекер во крв. Така да, ако можеби некој од вас сака да го припази неговиот кардиоваскуларен систем или бубрезите или респираторниот систем, прво нека поведе сметка за начинот на живот и за тоа како изгледа и како се храни. Од друга страна, за она што е нашата тема, да се вратам, е тоа дека кога можеби вие влегувате од многу, кога сте вжештени, кога можеби сте били излезени надвора, еве почна летен период кај што температурите почна да доаѓаат во над 30, над 35, близу 40 степени и кога влегувате во можеби во климатизирана просторија, гледајте да климатизираните простории не ги држите на температура под 23 степени, затоа што тие големи температурни разлики нема толку да наштетат на срце или нешто да ви се деси, вие да се онесвестите, но често знаат да наштетуваат на органите кои што се први на удар од таквите температурни разлики. А тоа знаете дека е кожата, тоа е нашиот најголем орган на телото, и очите кои што исто така се подложени на тие температурни разлики, кожата може да се суши. Од друга страна, гледано за кардиоваскуларното здравје, затоа што кожата како најголем орган одзема и доста од кардиоваскуларниот систем, а тоа значи дека илјадници, милиони, можеби не знам колку клетки сега има на кожата, али у секој случај тие капилари кои што завршуваат до секоја од тие клетки се исто така на удар на таа температурна разлика и може да се случи ако од климатизирана просторија отидете во жешка атмосфера, односно излезете надвор, тоа значи дека вашите крвни садови може да се подрашират и да оние кои што имате хронични можеби проблеми или оние кои што имате покачена телесна тежина да чувствувате малку разлика и терет, затоа што во тие случаеви срцето работи поинаку и доколку треба да обслужува и дополнително масни клетки и ако треба да обслужува 20 килограми вишок на килажа, тоа веќе може да представува проблем, но во секој случај оно што треба најмногу сметка да поведете е да го хидрирате телото и да обезбедувате доволно електролити, затоа што кога правите такви температурни разлики, особено кога сте во поголем дел од денот на топла атмосфера, односно надвор или на жешко, тоа значи дека вашиот кардиоваскуларен систем со цел да ја лади кожата и да го лади телото, ќе се поти, а тоа значи губење на течности, губење на електролити, а електролитите па ќе направат да чувствувате, односно недостатокот на електролити па ќе направи да чувствувате умор во вашите мускули и сето тоа е некако каскадно поврзано. Затоа Ако мене ме прашувате за две клучни поенти во ова време, е да избегавате да седите во простории кои што имаат под 23 целзиусови степени температура. Најоптимално е да биде 25, тоа е можеби најдобрата температура за телото, и да избегавате да не внесувате доволно течности. Значи зборуваме за хидрирање на телото, вода, и оние кои што се поинтелигентни може да, односно поинтелигентни, сите сме интелигентни, али поентата ми е да оние кои што сакаат
поинтелигентни резултати и сакаат да му дадат уште подобра поддршка на телото, можеби треба да размислите и за воведување на некаков изотоник. Тоа не значи цедевити, цевитани и така натаму кои што изобилуваат со шекери, туку тоа значи изотонични напитоци кои што изобилуваат со некои антиоксиданси и електролити кои што ќе ја дадат енергијата на вашите мускули која што се губи преку потењето. Затоа, драги пријатели, немојте да се секирате од тоа, леле, чекај, пази сине од тие температурни разлики, немојте да ги слушате вашите баби кои што живееле без клима. Ова е модерно време и немојте да се плашите да доживувате такви температурни разлики. Само ви кажа, внимавајте да тоа не биде под 23 степени и за оние кои што сте изложени на поголемо време во топла, жешка атмосфера и сте надвор, не заборавајте да пиете вода за да му ја дадете поддршката на вашето тело и уживајте во овие топли денови. Оние кои што веќе сте можеби по плажи, по одмори, имајте најубав одмор и одморете се и дајте му на телото мала регенерација. Се гледаме во следна епизода, затоа што тука мојата тема завршува. Ви посакувам здрави животни навики и убав ден и фала ви за вниманието. Чао, чао!